Шкендија Рачиново стигна до трите бодови на тешкото гостување во Гевгелија, славејќи со минимални 0-1. Голманот Антонио Столевски во изјава за М телевизија вели дека мечот во Гевгелија бил многу тежок, но сега им следува полесен меч против Вардар Неготино на домашен терен. Пошто им доаѓа гостувањето во Штип против Брегалница, Столевски вели дека тоа ќе биде меч како финале. Па добро, доста тежок натпревар. Бодовите ги носиме во Рачиново, заслужено. Можевме да го отвориме натпреварот уште во првото полувреме, имавме неколку шанси, али среќата не посака во второто полувреме. Уште еднаш тежок натпревар, честитки за моите играчи, честитки за цел стручен штаб. Сега не очекува еден, да не речам лесен натпревар, во сабота со Вардар Неготино. И после следува едно големо финале во Штип со Брегалница да одлучи влез во прва лига. 27-то коло на втората македонска фудбалска лига носи две дерби пресметки во Струмица меѓу Беласица и лидерот Брегалница и Скопје Охрид. А од ова коло најмногу може да добие Шкендија Рачиново, како што вели Столевски, во Штип мечот со Брегалница ќе им одлучува за влез во прва лига.